Министерот за образование и наука на Република Македонија Абдула Ќимадеми го посети Државниот универзитет во Тетово. На средбата со ректорот на ДУТ Вулнета Мети му го врачи решението за отстапување на дел од Центарот за јавно здравје во Тетово. Просториите се за потребите на Медицинскиот факултет на ДУТ. Владата на Република Македонија на последната седница донесе одлука за отстапување на дел од објектот на Центарот за јавно здравје во Тетово на Државниот университет во Тетово за потребите на Медицинскиот факултет. Исто така, тој објект се отстапува и со можност за надградба на уште еден спрат, исто така за потребите на Факултетот за медицина тука во Државниот университет во Тетово и со тоа се надеваме дека ќе се исполнат и условите, односно потребите за овој факултет. Ректорот Амети го истакна задоволството од одличната соработка со Министерството за образование и наука на Република Македонија. Веќе имаме изграден нов ДУ на соработка меѓу нашите две институции со цел на унапредување на образовните, научните и воопшто академските дејности. Предавањето на овој дел од Центарот за јавно здравство во собственост на универзитетот представува непроценлива инвестиција за оваа академска единица, со што се зголемува ефикасноста на услугите за пациентите и ќе биде во служба на студентите и академскиот кадар на факултетот. Министерот Адеми најави дека на Државниот универзитет во Тетово ќе се започне постапка за отварање на уште три нови факултети.